Безмалку 64% од граѓаните на Македонија ќе учествуваат на предстојниот референдум, а 67,3% се за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на преспанскиот договор. Ова го покажува истражувањето на јавното мислење што го спроведе Меѓународниот институт за блискоисточни и балкански студии ИФИМЕС од Лјубљана. Од испитаниците 86,7% сметаат дека македонските граѓани, независно од етничките и политичките разлики, треба да покажат единство кога е во прашање полноправно членство во Европската унија и НАТО, додека 79,8% мислат дека евроатланската интеграција е правилна стратешка ориентација на државата. Најголем процент од анкетираните, 74,2%, го оценили негативно работењето на председателот на државата Ѓорги Иванов, позитивно се изјаснили 9,4%, а став по ова прашање немаат 16,4%. Високи 79,2% од испитаниците сметаат дека СЈО под водство на Катица Јанева добро си ја врши работата, 14,4% имаат спротивно мислење, додека став немаат 6,4%. Испитувањето на јавното мислење е дел од анализата за актуелните случувања во Македонија, што и ФИМЕС ја наслови «Македонија бира меѓу самоизолација и евроатланска иднина». Анализата најпрво подсетува на склучувањето на преспанскиот договор, потоа се навраќа на историјата на македонската државност, а посебно поглавје посветува на поддршката од меѓународната заедница за референдумот, нарекувајќи ја досега невидена во регионот. Според анкетата направена од 1 до 10 септември годинава, врз 1218 испитаници, во сите 6 изборни единици на референдумот нема да излезат 17,4% од граѓаните, додека 16,4% не се за членство во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот со Грција.